Со донесувањето на новиот закон за инспекциски надзор се воведува голем број новини со кои во голема мера се менува концептот на вршење на инспекциски надзори, се зголемува транспарентноста на инспекциските служби, се воедначува постапувањето на инспекторите во ситуации со слични околности и целосно се менува начинот на планирање на инспекциски надзори. Имено се воведоа листите за проверка кои се задолжителни при вршење на редовни надзори. Овие листи за проверка се од особено значење и за стопанствениците, бидејќи во секое време можат самостојно да направат проверка на своето работење. Како сопственик на приватна компанија, ме радува фактот што во последно време, преку листите за проверка или така наречени чек листи, може сам да направам самооценување на мојата работа, да утврдам дали има пропусти во моето работење и да работам согласно со законите. Тоа значи дека кога доаѓа инспекција, ја всушност знам каква документација ми е потребна за инспекторите. Тоа значи дека не мора да ангажирам стручни лица кои ќе следат регулативата во моје име. Ова представува и помали трошоци за мојата фирма. За Државниот инспекторат за труд е можно значајно поведувањето на планирање врз основа на проценка на ризик, превентивниот аспект пред репресивниот на инспекцијскиот надзор со воведување на опомената како примарна инспекцијска мерка. На Државниот пазарен инспекторат му се дадоа некои овластувања и да не речам оправдувања во смисол да не бидеме оние кои што веднаш казнуваат. Знаете дека се донесоа со законот да има прво опомена, па после да се казнуваат луѓето, бидејќи и целта на самиот инспекторат не е само да го полниме буџетот со казни, туку да ги направиме луѓето оние кои што се стопански субјекти, да го почитуваат законот, да на некој начин станеме меѓу себе како еден вид соработници. Пред известен период ме посети пазарната инспекција и навистина позитивно се изненадив од односот на инспекторот. Ме советуваше, ми укаже на некои законски неправилности што ги пронајдоа во работењето. При тоа добив опомена и рок до кога треба да ги отстранам истите. Порано тоа не беше случај. Искрено ме радува фактот што воопшто постои опомена пред изрекување на казна и сметам дека тоа е од голема важност за малиот бизнис како мојот. Се воведуваат методологии за процена на ризик, во кои јасно се утврдени критериуми врз основа на кои ќе се категоризираат субјектите на надзор како високо, средно или ниско ризични. Во рамки на овој проект беше изготвена и хоризонтална функционална анализа со која беа детектирани одредени преклопувања на надлежности, правни празнини и слично, што пак резултираше со предлог за оптимизација на бројот на инспекцијските служби, односно реорганизирање на инспекцијските служби и определување на јасни надлежности. Во Државниот пазарен инспекторат целта со оваа функционална анализа е постигната. Малку тука допринесе и она што се работеше со законот за инспекцијски надзор, каде што делот од помладите инспектори воопшто не оделе на терен. Во соработката со функционалната анализа, со измените во законот за инспекцијски надзор, сега денес од 256 вработени, можеме да кажеме дека 170 се инспектори, луѓе кои што работаат директно на терен, а 86 имаме вработени во администрацијата.